Кине сара уриванази. Уриванази. Значи таа стапата во Куниано, таа се вие нечи махи за сабава санкува. Да, на не урас хабар ока за сабава. На на јаме, тоа ги дави дине. Да ви ги уиди. Ние три ја ваза баку. А но три мојни е кога. Па не такви ја бата сабава. Рапу зега. खबर ही पता हूँ।